Bože, što работа je ova, što lošo napravi vaka da ne možem da pretegnam pa da može i da me odnese durivo pekol. E, čorbađi, ja znam i sega ti ti kaža. Prispomni si ti mostot koga go gradeše. Seti se ubo kako беше ona veselbata ko jadev ti. Пиевте, кркавте, спиевте. И кога кини са сефтето да му го удриш на мосто. Ретроспектива. Свети Петре, кажувајте до Боже. Дај го и тој драм за убајте и добрите. Пуште еднаш. Свети Петре! Още една, чекай, акција да речем. Акција. Па, дедо Боже, изградив еден убав мост преку Ридо до селото. Преку Ридот? Јало, што си човече? Ова е бисек. А може, зашто може и преку Ридот? Ама кај ќе ти најдам така? Преку Ридот. Че утре преку медија позна, ако речем, јало. Преку Ридот. Преку Ридот, таков не сум вишел уште. Е, па, човече, сега кога дојде пред Бога, треба да кажеш што мислиш ти. Дали си за во рајот, дали си за во пеколот. Ај, доста таму, влаче! Ајде, ајде, опни, опни една глума да чуеме. Ти можеш со една нога. А, не ми. Со една нога можеш. Брчет, држи овие сеја тука. Брчет бе. Брчет бе. Ајде, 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 ајде. Држи се, ја се симнувам бе. Ајде, Ѓоко, добро бе, Ѓоко, ништо не губи ми да падне. Де бе, ово ќе падиш тоа. Ајде, ајде. Па, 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 па. Ајде, тежок господ. Браво, Ѓоко, браво, браво. Ништо. Ви честитам. Ка, виде. Како се симна? Ѓоко, добро беше горе. Добро беше горе. Се уште беше, па покајте го и да ова снимиме одењево да. Што сакаш, старче? Дојди, мам. Ние се мачиме тука да јадеме на сивак. Дора, Ѓоко, остај малку и за нас. Чунки су многу болени. Треска имам. Ке добиеш сега, домаќине, сега ке добиеш. Баре, баре, баре. Ајде!
Izmekeru! Izmekerli! Izvinete, ajde se. Abe, ne li pravim? Šta ste već? Ne se zbunite. Sada će Johnny da reći. Johnny! Zaboravi izmeker da kaže. Johnny ne zbira. Ja ti pomagam, ćemo mi se jadi za to, digam izmekeru! Odi mu ste. Ti si naš, Johnny? Možda što se mene nekako da. Ide. Ti si na, kamera ide. Ajde, akcija. Lato, lato, aj! Lepo već. Lepo već. Lepo već. Lepo već. Lepo već. Lepo već. Spije to. I on nek se spije i teska. Pa imam me. Da, imam me. Sučuke imam me. Spije si. Ne se najade neke spije. Spije si. Ošto lipam cijelo to je. Duj si se. Duj si se. Duj si se. Čeli smo? A koga se ženi, odnivne se umira, zašto ženite ne može da gi nadvijat maži. A tako, žena ne može da nadvijat maži. Razbiraš! Aj me razbra! Čega ti znamo? Ma, to ste, baba si ti tu, ja? Baba. Okej. Slušaj, ma gledaj ti, pak malce pogled. Aj povar za ljudi. Za de, ovo se dečki prikazni, da li ma razbiraš? Mogu je razbirljivo, ja nisam... Ne, nisi razbirljivo, ja nego ne znam dete ću razbirati. Ajde, tonska proba. Se želi se maži. Bolje, i vi je probajte. Vidi, od kaj će trneš to kadro? Su filite, već isto si koliko tatko. Na prličko su mičala. Ista prličko. Vanču, daj da vidiš. Harno, ama, koja videle deka će umrat za jadenje i ko siromašile, sednale da dumač oda prat. Tak, i? I neću mi više da ti kažem. I ke vidiš koliko bile važni ženskite bolesti. Ova go zgreši. Služe, Lazar. Jo, kaži majstore. Ajde, što be, ti be ne. Kaži majstore. Ajde, vrvi ti za to. Abe, majstore, teški mi se dvete... Abe, vidi. Може и да зборувате. Крупното башка. Не сте слушливи за така чато. Ти земи го поголемио. А чу спето? Ти земи го поголемио. На двите ги слушамо. Ти земи го покрупнио. И ти изгайле да немаш. Што? Тука требаш понапред да слушате. Оти уште по реперот ми е на црта. Види, види црта, види. Еве цртата. Види каде. Стајте го бе дрвцево крака. Еве има, не може да стане. Така, така. Еве, не може тука ние да утне. Не, не, има. Кажи, точно Владо, кажи. Ne, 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 ne,
E tako. Komando, samo ga njapišti. Au! A ti mi pam. E. I vikale. Hu, hu, ba, ba, hu. Hase ga ti. Hu, hu, ba, ba, hu. Hase ga ti. Čekajte go, da rečem lau. Dakle, nemo da ga hvata. Babaku. Pa, sve ti pored. Babaku. Akcija. Затоа не треба да ме прашуваш, голема си гледаш. Минатиот пат не бе убаво на место, ни па ми рече... Па ми... За новата вежба. Само потиск ги биде. Овче ме води, иде камера. Иде камера, акција. Да го испачам вас, така? Да, акција. Не греши душа, Чорбаджио. Јас сареот ти го правам како што се договориме. Уште еднаш, акција. Не греши душа, Чорбаджио. Јас сареот ти го правам како што се договоривме. И ке ти го, ајде, бодам. Ајде. Па кај сме загледани, не бъде? Напред, по пат. Јовите покрива, по пат. Отпозари камера. Кај што ќе рече, за веднаш ме го ешеш вам. Ели, боле, може вака да влезе. Акција. Мајсторе, ични ми се оди кај овој човек. Навистина... Голем чорбаджија, ама кога се распрашував кај луѓето, многу лоши работи зборуваа за него. Знам, знам, помошнико мој. Се знам за него и јас се распрашав. Знам дека е голем зеленаш. Знам дека има многу луѓе што се вели до голак. Стоп, доце. Шо? Види сега. Овиде од дијалогот. Зеленаш. Тоа е лихвар, нели? А така пишуваш? Чеки се, чеки. Ќе ставиме еден друг збор, Фоар Хајчер, што ви одговарало така на... повеќе на тијалогот. Да, бе, зеленаш, не е тоа. Зеленаш,
ima meni star Makedonski gost. Ma čekaj, gost. mene mi popreću u koja čita, pa Mareko može... Staj me mame leđija, mame le kamata, čovjek što žive od kamata, mame leđija se. Mame leđija, ne se spuštava se. Da, od Cepenkov, tak, turski zvori takar. Mame leđija. I odgovara na arhajka. A dobro, lihvar ne može? I to je nekako posao vremena. Mame leđija. To je na 10 dana. Tako, da se pojasni što znači mame leđija, mi neki da za nego znati. Da što obično koga se zema lihva, vika 10 će dati, a mače... Ne, ali ke zema da reće me... Jedno, dve ili tri, a ovo je nešto posilno, pojako. 10, 20 para. Tako ti upojasniš... Mame leđe. Mame leđe i ti upojasniš posle so replika so Kiro. Aha. 10, da, 20 zima i da se shvati, neka to je život kamen, neka je lihvar, brate. Dobro, a da... I ti otjera me toj... Cijelo vreme mame leđe. Do kraja mame leđe. Znači, a uopšte lihvar da ne spavno? Ne. Znači mame leđe. E tako, aj ušte nam da upošta. Ajde. Akcija! Drž! Što je ovo? Altani. Altani? Da. Za kogo i od kogo? Za tebe, od čorbađijata. Toj te pikna, toj te izvadi. A ja znam. Ako. E, povijem da ja sveki kažem ušte jedna rečenica na kraj, što mm-hmm. kažeš ti, što tako malo sveki razne se rabotite. Mm-hmm. Okej, okay, važi? Da. Tuka, dobro ti je, Viki. Dobro, Viki. Mm-hmm. Daj. I? E, sveki. Kamo daj? Poraka da treba da bile... Moj drži taka? Raj dobri delo. Ima malku vetra, ama dobro. Gde se angelo što mu zbori? Ovo je zato stajeno. Što angelo mu zbori? Da ga oslobodiš od zatvor? To je za kraj. Ovo je tvoj sačar, ovdje trebaš da si dođeš kada ti umreš. Aha, da. Ama ti ne sakaš da mu... Dobro, da se pak je narodna prikazna ima. Dobro, ama se pak da ne propagirame zagruben život. Dobro. Ne, pa... da ostane porakata, suština, neka život od čovjek treba da pravi dobri djela, a ne loš. Što znači, recimo, kakva izmjena bi... Tebe možda od zatvor će te izvada stražarite i će ti dadat kese pari. Od koga je ova? Ova je od čorbađijata. Znači se popre... Pokajanje. Da li su rečenice? Ili samo... Znači, faktički, replikata na angelo ne postoji završnica, tako li? Da, ne. Ni treba od tebe završnica nekakva. Evo, to diskutiram da je govorim. Sa nevim da se majtapiš. Evo, ja što te igram preko Marlon Bradove. Ne, bi možda Marlon Bradove da igram. Nije slučaj. Dobro. Možda na makedonski kopu gdje igram Marlon Bradove. Seriozna niška. A? Što? Ne, pravite ti vi omovet, ja si probam isto. Dobro. Da ti ga pokažem kad je koga nije gotov. Nego koga nije gotov. Ajde. Lažiš. Ajde. Kako možem rekađa ti ga pokažem koga nije gotov? Lažiš. Ostavite me. Ostavite me na red. Kako ti ga pokažem? Ostavite me na red. Kaj daj, za skoro vreme će go dopravam. Ili ti mi go pokažeš sarat, ili ti vratiš parite, ili... Ama ja sparim, ne možda... Čekaj. Čegi, pa normalno, lokum, bajave, baklavave. Lokum i lata voda. E, ova da veće, sad tu gdje veće. Najbe kasni malko be. E, a vi neka da to da zgore nešto tako, ako ga, ima... Kako? Pala, neko da. Ja, kad? Mi je gnas. Mi je gnas. I tebe ti je gnas. Eno, što ti je gnas? Kopu, kjele.
Čo, ja... Ajde, zatvorite me ta vrata što krcka. Odnesam, zastani, zastani, legni na nezir. Zastani od zatvor, ajde. Pazi, senka, da vam malce ne misli. Tišina, tišina. Ajde, čekaj da prozbora. Tišina, tišina. Preska, metev te ponežno se, a terate. Ajde. Aj ponežno, dobro, ponežno. Ide. Ide. Akcija! Ime čepni i potno. On treba da je vidi, znači da... A treba da usetam ja. Ja se osjećam da kad mi je stavio rak. Ajde da! Aj, ubo, vedi. Kaže, ide me na kruh. Popadio, mori. Stani, mori. Kaži, bre, Pope. Slušaj. Mi se jadeta, дури ме тера од задното дебело месо да си касна. Е, па што да ти дадам сега среде ноќи? Е, попе, попе. Слушај, има што. Дајте, стави го квасецот, стави го во пепел, та нека се испечи, одде го ќе јаде. Чекай, Джоце, миле. Ама не сгоруши кадрот. Попадио, ќе одам во зелките. Тишина! Сашо! Аман ме може! Пет минути само ќе се изгледа. Не можете да си дома. Вече како инка што зборите. Ама и не сме, глас да се чуе, пошто е кучета празна. Празна е кучета, нема, никој нема, свато и нема. Ни дете нема. Аз цицки малко. Тишина, иде камера, акција. Царице, царице, колку пати ти реков, каде, да внимаваш каде го оставаш. Аушендр. Што? Акција, Јок. Ај, ај. О, ама стана ја, не знам. Ај, станам, ќе шетам. За прстенов ве викнав.
Ajde, znam. Kupi pale da ga napravim, da to se ga napravim, to je šitavno. Ali kombiniraj, sedi, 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 mrdaj se orance, mrdaj. Stani, kaži kova ti raši ljudi. Kamera ide. Akcija. Ide, pazite, kada pravam švenko od jedan na drugi napravim. Pušta to ne zbog. Ide kamera. Ajde, zapravo. Ete mački, u tebe. Имаш и озвиш тоа да правам со Бараков. Дай само пред Бараков тури еден микрофон, нас од страна ќе наловиш. Оти слаб ја он со гласот. Не бе, тоа услови за тоа. Бараков, знаеш ли не напиши, напиши ме за чеши пред тури. Дај, ја не пиши глас да пусти. Не бе, не бе. Е така, добар е, се ја викне. Е. Е така беше. Држи е таа линија, брачо. Према него, збори глас. Таа линија, комунист. Држи това. Е така, и глас пушти. Можеме? А јас Ивко ќе зборам, да се уеднаќим. Ајде, поле, снима. Ајде. Озико не можеш да имаш само голема вајде. И што? Што вајде? Ќе си ги ставиш во еден ќош во куќата и... Така, да? Добро. Зашто ми го кажеш, кога се повали? Повалиш да не ми го забориш. Ако не, ќе ќе го забориш. Зборот ме, но... Јас рачунам дека го ова, добро. Абе, ни една приказна не сме. Чека. Добра, бе, добра, ај. Ај сега да не критикувам тука и стенографија и костенографија. Абе, гледа, тук светот ме гледа. Батал е. А? Батал исто. Батал е и приватно и сега. Абе, не ме копче се ето ме стега, не, не. Само ова, само ова. Абе, не ме зезе? Не, не, бе, сериозно те викам, не зезе. Стај ме. Е, так. Јо-јо. Зашто го туреше појасот кој не се гледа? Ама беше... Нагости кај кум одиш. Пастрен треба. Енунковче. Хајде кај тоа. Немој, ќе го сторам тоа. Аха, со неа заедно. Немој, еве сега виднаш. Ајде се, како што реков. Фат. Ајде, сполајте. Ај се убаво со Арно. Ај, сполајте, сполајте, ајде. Ајде. Со умот во главата, куќата да вардиш. Не ме гај. До пролет. Ќе се наполна ме со пари и ќе се вратам. Не. Голема трговија ќе направам. Ајде, ајде. Ајде, остани со здравје. Ајде, ајде среќен ти па. Ајде, и спорай. Да внимаваш по патиштата. Аха, аха. Долги патишта се тоа, еј. Знам, знам, како не. И ајде да уваш. Да отидам јас до даскалот наш. Нема му се гледа. Да ми го исчита ова, па ќе ме почекаш? Оти на гробишта требало да се плаќа баждарин. Досеа такво нешто немало. Кому реков на баждарџијата, тој
ми извади еден ферман од царот и ми го покажа. Ми извади. Камера, тишина, акција. Чекај, не од, снимајде. Абе, давај, стојај са, разбра, ако не тичи, не се жалиш па кај дијата, разбра. Ако не ти помага кај дијата, кај воволата. Не, ајде, у пичку на тоа, се смрза више музика. Добар ден. Добар ден. Ело, грош да ми дадеш. Каков грош бе? Грош треба да дадеш баждарина. Ај бе, ја земам. Али бре, каков грош бе, имам... Тато, каков грош ке ти дам, море? А бе, слушај, вамо, ело, ело. Шо е бре? Ело, вамо ме. Аде бе, бе, каков грош ке ти дам, море? Дај го баждарина, бе. Керата, ајде. Аде бре, каков грош да ти дам. Ајде да ти дам. Ево ти. Добро. Хајде тој се. Тој си дјока да претопи труп. Добро, зопи. Не ти дам, ајќи ти дам. Читај. Секој ќе почнеш да го вртиш. Ако, земи го, како знаеш. Па не ти одговара вака, па инако. Аха. Дема. Неко така искрен како Божене. Е, така. На влезе прав. А ми што оди? Хајде, бе. Читај ти, бе. Јас не се читај, ова е царски ферма. Дај еден груш, па... Оди. Кога ова, бе, го направи вака да се плаќа баш дарина? Тазе работа е ова. Еве. Еве ти еден груш. А мај, ко ќе се вратам на да ти го дам. Не, дај ми го сија. Се вратам, сијас ке ти го чувам. Ајде. Дево, не буду. Добро. Ајде, еден груш, баш дари на ме. Дај, чекај бе, полека бе, полека бе, полека. Полека бе. Е, хајде, хајде. Хајде, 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 хајде. Ајмо одма дојме. Одма да го искористиме ова. Ајде брзо. Одма викај камера. Ај, да ти кажам, право, пријателе, ти арно си поминал. Еве, мајсторе. Ево, од овие греди, сакам да ми направиш една плевничка. На неколку места кај што ти треба се, то ќе го исечиш. Еднаш, два пати, три пати, колку пати ти треба, толку и ќе го исечиш и готово. Ете тоа. Само тоа ли е? Тоа бе, лесно. Па јас можам... Шо стана бе?
Dobre, dobro. Dosta je, za deneska dosta je. Za deneska, za deneska, za deneska, za deneska dosta je. Ko snimi je?